30-годишната пробиштипјанка во незгодата се здобила со тешки телесни повреди, скршеница на бутна коска и нагмечување на делови на главата. Хоспитализирана е на ортопедија. Како што информираат од полицијата, таа била сопатник на моторот управуван од 29-годишен жител на кочанското село Борилчево. Во незгодата што се случила синоќа во близина на манастирот Света Петка на патот Плачковица – Штип, учествувало и патничко моторно возило Ауди. Двајцата возачи биле под дејство на алкохол. Управувањето на возило под дејство на алкохол најверојатно е и причината за сообраќајната незгода која вчера е регистрирана во Виница. Пијан возач на Мерцедес удрил во 17-годишна девојка пешак на улица. За среќа поминала без сериозни повреди. Статистиката на надлежните покажува дека алкохолот е една од најчестите причини што ја загрозуваат безбедноста во сообраќајот. Статистичките податоци покажуваат дека сообраќајните незгоди во основа се комбинација од повеќе прекршоци, меѓутоа најчеста причина е сепак факторот човек и тоа подразбира брзо возење, управување на моторно возило под дејство на алкохол, непочитување на сообраќајната сигнализација и така натаму. Зачестија сообраќајните незгоди со моторциклисти. 27-годишна пробиштипјанка минатата недела во сообраќајна несреќа на патот Пробиштип – Крупиште, во која учествувало и товарно возило, се здоби со тешки телесни повреди и заврши на клиника во Скопје. И таа, како и повредената девојка вчера, била сопатник на моторот.